Благодарам. Почитувани граѓани, господине заменик министер, колеги пратеници, жално е што ако се води Република Македонија како демократска држава, да после онај фамозен 24 декември ланската година, да и оваа година, каде што барем по сите параметри на демократски држави во Европа и во светот, каде што буџетот треба да биде едно осликување на она што значи транспарентност, она што значи демократски развој на една држава, да повторно се соочиме со ситуација да носењето на тој катастрофален деловник од страна на парламентарното мнозинство во февруари месец, кога опозицијата не беше во собранието на Република Македонија, да имаме прилика да видиме низ амандманската расправа која што се одвиваше во комисијата за финансирање и буџет, да скоро две третини од амандманите кои што ги поднесе опозицијата не бидат дебатирани, не бидат дискутирани, не бидат разгледувани од ова собрание. Често пати и министерот Ставревски и колегите пратеници прашуваат, зборуваат, дискутираат во смисла на тоа кои се алтернативните политики на СДСМ во однос на она што владата на Република Македонија го дава, она што ќе значи како една сериозна опозициона партија би ги дала тие алтернативни политики. И освен во делот на амандманите кои што се однесуваат во Министерството за транспорт и врски, за жал, нити опозицијата, нити граѓаните на Република Македонија имаја можност да видат кои се алтернативните политики на СДСМ во однос и на социјалата, и на здравството, и на образованието, и на земјоделието, и на се она што нормално не беше како амандмани кои што ги имаше опозицијата поднесено во ова собрание да бидат разгледувани. И затоа мислиме дека повторно најмногу на штета на граѓаните на Република Македонија, кои се оштетени со тоа што немаја можност во тие 10 дена кои што ги имавте предвидено со деловникот да бидат разгледани. Очигледно беше дека нити СДСМ, нити опозицијата имаат намера да блокираат некаков буџет, напротив, со една конструктивна, со една сериозна дебата, за жал повторно не успеавме да ги наметниме дел од ставовите, иако вчера низ дебатата од страна на една колешка од Битола беше кажано дека буџетот требало да се распределува согласно резултатите од изборите. Согласно резултатите од изборите, сега само и позицијата во 2011 година имаја 370.000 гласа, ВМРО-ДПМНЕ со коалицијата 440.000 гласа. И никако не може со петте амандмани кои што беа прифатени од страна на владата и веројатно инкорпорирани во буџетот и прифатени од страна на парламентарното мнозинство, за жал пет амандмани кои што некаде беа во просек по десетина илјади евра, да биде тоа реалното, а тоа значи 370.000 гласа. Што значи дека она што цело време парламентарното мнозинство го дебатира, а тоа е дека ние победивме и ќе правиме што сакаме, и во овој буџет кога ќе го погледнете, ќе видите дека тоа се случува. Во изминатите два дена, најчесто низ реплики, се изнаслушавме колку добро ќе се живее во 2014 година и нормално е човек да се запраша. Каде тоа граѓаните на Република Македонија живеат? Дали овие наши граѓани живеат во Швајцарија или во Шведска, бидејќи она што вие го зборувате, мислам дека треба многу голем дел или најголем дел од државите во Европската Унија да ни позавидат и да дојдат да живеат во Република Македонија. Меѓутоа, реалноста е сосема поинаква и кога ќе го погледнеме буџетот за 2014 година, повторно ќе видиме единствени три нешта. А тоа е, владата на Република Македонија ќе продолжи масовно да се задолжува, веројатно, како што беше и најавата направена на домашниот пазар, повторно и за жал на граѓаните на Република Македонија ќе имаме прекршочни казни и глоби од невидени размери, како што предвидуваат, јас не можам да најдам држава каде што до таа мера можат да се предвидуваат казните и глобите кои што се на штета на граѓаните на Република Македонија, бидејќи најчесто кога одиме по терен слушаме дека најчесто извршителите чукаат на вратата на граѓаните. И трето, нешто кое што ќе се случи и тоа буџетот на Република Македонија го кажува, а тоа е дека повторно оваа власт ќе троши непродуктивно пари. Меѓутоа, реалноста, како што кажав, е сосема поинаква, реалноста е дека, како и во 2012 година, 2013 година и сите години наназад, целата приказка на буџетот е иста, како што и последниве 6-7 години. Во сите овие изминати години, пратениците на СДСМ, во секоја можна дебата, дали станува збор за буџет,
Дали станува збор за ребаланс на буџет? Дали станува збор за пратенички прашања? Значи, постојано поставуваме едни исти најпрости прашања. Колку ова власт троши за реклами и промоции? Значи, нема премиерот, министри, дебата, нема кој не е прашен. И мислам дека не е можно да не добиваме никакво. Колку реално чини проектот Скопје 2014-та? Колку тоа се трошат средства за роучува? Значи, тоа мора некој во оваа држава да го знае и да го одговори. Не е можно да никој не сака да го... Зошто, значи, дали се страмат и премиерот и министрите да одговорат на едни вакви прашања? Многу нормални кои што треба граѓаните на оваа држава да ги знаат. И затоа многу абсурдно и смешно делува кога советничката група на ВМРО ДПМН од општина Центар го обвинува градоначалникот Жирновски дека трошел пари за реклами. Луѓе, да не е смешно, ќе биде трагично. Буџет кој што е истрошен од неговиот претходник, сега трошел пари за ова. А ако ги погледнеме медиумите во Република Македонија, ќе видиме, бомбардирани се граѓаните од тоа колку убаво се живее во Република Македонија. Ама тоа е на реклами. Кога ќе излеземе од ова собрание, реалноста е сосема поинаква. Стравот на сиромаштија, стравот на беда. Е така живеат граѓаните во Република Македонија. Реалноста во Република Македонија е дека над 400.000 граѓани, претежно млади, во изминатите години ја напуштија Република Македонија. Во моментот, најголем дел на луѓе се во процедура на вадење на бугарски пасоши, со кои што планираат да ја напуштат Република Македонија. Тоа е она што треба најмногу да ги загрижува. Јас, низ оваа дебата, бидејќи и министерот Ставрески не повика претениците опозицијата да спориме со тези, кои што нормално ги даде во своето експозе, ќе се остана на две тези, кои што може би се и најважни. А тоа е борбата со невработеността и носењето на странски инвестиции во Република Македонија. И нормално е, бидејќи во неколку наврати и министерот Ставрески, пратениците на ВМРО ДПМН е потенцираат дека во изминатите години повеќе од 10% е намалена невработеността во Република Македонија. И нормално е човек да се праша каде тоа се намалени, кои фабрики се во Република Македонија толку многу отворени за да граѓаните на Република Македонија одат на работа, за да се намали она стравот на невработеност која што реално ја има надвор од ова собрание. Дали станува збор за толку многу удомување на партиска војска која што треба да испорача резултати на избори? Или станува збор за многу други параметри и факти? Не може да се избега од фактот дека оваа власт е виновна за напуштањето на над 400.000 луѓе, бидејќи 8 години е на власт и со никакви мерки кои што евентуално во реплики би ги слушал, вие тоа не може да го спасите. Тоа се лажни мерки, затоа што на некој за самоработување, ако му дадете 3.000 евра, управата за јавни приходи и не знам кои други се инспекции одат 3.500 евра го казнуваат и тие пари одма имаат поврат назад. Тоа не е помагање. И затоа голем дел на таквите лица не сакаат да конкурираат. Дајте да видиме, ајде, колку вештачки се избришани луѓе од Агенцијата за вработување. Измислите поделба на активни и пасивни баратели на работа. На активните, замислете, му барате финансиски план. Хаве, луѓе, како финансиски план? Тие не можат денот да го преживеат. Ако имале пари за финансиски план, тие ќе направиле фирми. Со тие фирми тие функционираат. Нема да молат оваа власт да ги вработи. А не само да се фалите. Како дополнително привидно ја намалувате невработеността? Се фалите секој ден на телевизија. Дека над 90 и кусур проценти луѓе се запишале по факултетите. А не треба да има друга квалификована работна сила. Вие само привидно го одлагате проблемот. Проблемот ќе дојде кога тогаш, затоа што и тие што се запишале изминатите години. Во сите села ке што отворите низ Република Македонија факултети, ке стаса испораката. Ама така ќе биде грижа за сите, нема да биде само за ВМРО ДПМН. И затоа мислам дека тезата која е што, еве ќе го земам Прилеп за пример. Значи, Прилеп е еден од најголемите градови во Република Македонија кој што има над 40% незапостеност. И јас упорно прашувам, ако имало 27.000 граѓани невработени, сега има 20, каде тоа овие 7.000 луѓе се запослија? Каде? Значи, во кој фабрик? Господинот мој сограѓанин Веле Самак, упорно, 7-6 години го прашувам овде. Еве, последно повторно имам поставено прашање до него. Зошто ни една фабрика не се отвара во Прилеп? Одговор нема. И во писмена форма, и низ дебат, и со неидење негово на работа овде во собранието. Кој тоа треба да ми одговори? И затоа мислам дека бегањето од топка
Ова е класично бегање на топка со неодговарање на работи, бидејќи тоа му е работа и на министерот него и на владата, да доаѓаат тука и да одговараат на пратениците. Што е најсмешно и кој е најголемиот циркус последно што го направи владата околу делот на вработувањето? Значи, лотариски примив 1600 вработувања во македонски шуми. И која е катастрофата? Ако проекцијата на владата за наредната година дека овие 1600 луѓе треба да им се помогне и да работат во администрација, на кого тоа му текна 500 луѓе да бара од обштините да ги примели на работа? А како тоа луѓе да ги примат обштините на работа? Па вие овде ни држите лекции и предавања дека локалната самоуправа е независна. Имаше локални избори, ще се бираја градоначалници. Ама, кој е проблемот? И тука, одма, ние нормално успеавме да го одговориме клучното прашање, зошто вие тоа го направивте? Знаете зошто го направивте, побаравте 500? За да ги девалвирате градоначалниците на сада сама кој што се на власт во локалната самоуправа. И затоа вие од градоначалникот Зоран Дамјановски во Кумарово барате 100 и кусур луѓе да удомил. За да правите револт, да создавате, еве градоначалникот на Кумарово не сака вас да ме прими. Ме државата распише оглас, како да ја прими градоначалникот на Кумарово? Во проекцијата на буџетот вие ни тврдете тука дека 1600 луѓе треба да примите на работа и дека има буџетски средства. И сега вие ни зборувате овде да ги примеле 500 луѓе обштините. Имаат посебни буџети тие, како тоа да ги примат 1600-500 луѓе обштините? И тоа најголем дел барате од обштините кај што сада само е на власт. Трагедија. Меѓутоа, тоа е тоа. Дополнително, во делот на отварањето на работни места, дополнително, значи, го поставив и на почеток прашањето, колку ова држава ја чини одењето подрушува на сите министри во оваа влада? Нема одговор. Дополнително, што се случи со оние 25-6 економски промотори по светот, кои што ви тврдам одат само делат визит карти по фирмите ни светот и ништо друго не прават, а за сметка на тоа, само еден од нив, 2 до 3 илјади евра ја чини оваа држава, месечно, еден од нив. Колку стотици илјади, милиони реклами се потрошија по светот и замислете, нашите одат по светот, представници велат, знаете, многу има ефтина работна сила која што зема по 7-8 милијади денари во Република Македонија. На тој ли начин ние ќе придобиваме странски инвестиции и ќе ги девалвираме домашните компании кои што селективно онеправдени се во однос на странските и тие што сте ги донесли. Затоа мислам дека несватливо е да вие браните тези, ние отворивме многу работни места. Не, немате. Зошто го зборувам ова? Колку што се фалите дека се на... Погледнете ги, значи, резултатите од 2012 година, поразителни се фактите. Србија, 341 милион евра странски инвестиции. 284 милиони евра има Косово, 232 милиони евра Албанија. Последни во регионот. Какви тоа го лажете народот, му зборувате дека сме биле трети, четврти во Европа по убав живот? Каде тоа? Кој го доживува тоа? Кој го осеќа тоа? Освен некоја мала групичка. Ова држава има сиромашни луѓе над 80%. Затоа образоженијата кои што ни се даваат овде се навистина смешни и трагични. И не знам дали постои човек кој што верува дека ова држава е трета или четврта. Замислете, по-добро е Швајцарија од Шведска. Овде ни се читаја параметри некакви економски вчера. Па што не дојдат тие да живеат овде? На граница гледам на таванот, се тепаат кој да дојди побрзо. Хе, бегаат младите, 400 илјади граѓани од оваа држава се заминае. Уште колку треба? Ќе намалите невработеността, верувам. Со вака ќе се иселат сите само овие што се вработени и кои што треба да испорачаат резултати за ВМРО. Добро, тие ќе останат. Нула невработеност може да има така. Тоа е смешно. Тоа е трагикомично. Сакам да се оспорнам, бидејќи ми останува уште малку време, на она што на почеток го кажав, а тоа е да ние како опозиција бевме оневозможени да ни бидат разгледувани амандманите. И ќе земам само еден еклатантен пример кој што со години може би на дел од и од граѓаните им се смачи да слушаат, може би дел исто така на пратениците. Значи, од 2008 година, мислам дека ова е шести буџет, во 2006 некаде ребаланси, дополнително измислени деловнички прескокнувања со прераспределба на некакви средства, барам средства за патот Прилеп-Градско, Прилеп-Велес,
за кои што, не знам, може би, некој мисли дека со тие 3-4-5 километри кои што биле направени во времето на СДСМ или 6-7 километри во времето на ВМРО-ДПМНЕ е решена работата. Апсолутно не е решена, патниот правец е во катастрофална состојба. И затоа мислам дека, ако го гледаме од два аспекти, прво од безбедносниот, овде има еден куп сведоци кои што можат да потврдат дека во изминатите години, јас и до Министерката за внатрешни работи пратенички прашања има поднесено, во смисла на тоа колку собраќајни незгоди со изгубени човечки животи се имаат случајно. И ако ги гледаме тие факти, се страутно поразително. Голем број на луѓе, недолжни граѓани, ги имаат изгубено своите животи таму. Ајде ако сакате да го гледаме економскиот аспект, во Пелагонискиот регион живеат над 300.000 жители. Која е нивната поврзаност и од безбедносен и од економски, од каков сакате стопански со главниот град на Република Македонија? Која? Треба се мачат за да дојдат во Скопје. Иако се помалци и помалци ради големата сиромаштија и да ти граѓани тука. И затоа мене ме чуди фактот, кога луѓе кои што се представници на Пелагонискиот регион гласаат за панорамски тркала, за лавови, за коњи и за се друго, а ние гласаат за она што е основно право на граѓаните. Ние сме представници од тие изборни единици, од четвртата до петтата изборна единица. Луѓе кои што треба да се борат овде, независно како владата мисли. И никаде во светот не значи дека, ако се брани од страна на парламентарното мнозинство владата, дека тоа не значи дека треба да се поднесуваат амандмани. Дајте луѓе, овој патен правец мора да се направи. Јас поддржувам и патен правец да се направи и Охрид Кичево, и Скопје Штип, и секаде. Меѓутоа, ова е страшна работа. Наредни веденови ќе имаме прилика да видите што ќе се случува кога снегот ќе падне. Катастрофална состојба. И ние се молиме и добивам одговор, ама со тоа мисли некој дека ме лажи. Секоја година во агенцијата, во програмата на агенцијата е работена е физибилити студија, ова е направен, она, сега е веќе се барале од Лондон пари, не знам од каде. Дајте да се реши проблемот. Затоа што оние граѓани, оние даночни обврзници на Република Македонија не живеат само во Скопје. Живеат и во други градови низ Република Македонија и заслужуваат да се решат нивните основни екзистенцијални прашања. Јас не знам колку пати уште треба, што треба да помине и овој буџет. Така, да, ќе помине. Наредниот треба истото, чистото ќе се случува. Дури не излези некој заменик министер да каже, да, нас ни е план наредната година да гоема да стоите на зборот. Затоа што ова истово го слушам од 2008 година навам. На крај би сакал да кажам неколку работи, бидејќи, како што кажав, многу кратко времето, околу земјоделците. Се зна слушав, значи деновиве колку убаво живеат земјоделците, како и вие и ние одиме по терен. И воопшто ситуацијата не е розова, како што некој овде се обидува да ја представи. И ќе го зборуваме следното. Значи, за да немаме овде разноразни калкулации и дилеми. И јас и СДСМ поддржуваме давање на субвенции целосно, со фул капацитет. Меѓутоа, и вие добро знаете, што ги мачи најмногу земјоделците? Еве, посебно ќе го земам од нашиот крај тутунарите. Значи, ако нема добар откуп, ако помини лош откупот и каде што државата мора да се грижи за тоа, не да ја фрлате топката на откупните компании. Државата има и затоа и земјоделски инспекторати да одат да контролираат. Не може ништо кое што реално вреди да се оценува како последна категорија, бидејќи согласно законот за тутун. Класите се многу различни во цената. Не може нешто што вреди 180 денари да се цени на 90 на 100 денари при тоа да барате да се покрива субвенцијата. Е затоа, ако има лош откуп, тогаш субвенцијата е тотално социјална мерка и никаква поинаква. А и вие тоа дел од пратениците го признавте вчера. Поддржуваме, меѓутоа, и вие сте свесни дека во моментов не чини работата таму. Нити во Долненскиот, нити во Кривовештанскиот, нити во Прилепскиот регион. Не мислејќи при тоа да ако министерот Димовски појде со директорот на земјоделскиот инспекторат и при тоа се слика таму и како на некој партиски војник на ВМРО-ДПМНЕ не му поминал 200 денари тутуно. На тоа не мислам. Мислам на она што значи реално решавање на проблемите. На нивните проблеми затоа што не е проблем од два дена да им ја дадете субвенција пред избори за да гласаат. Тие во моментов се мачат. Се мачат како грешни ѓаволи. За жал, ние како пратеници на опозицијата и овој пат ќе мораме, за жал, да информираме македонската јавност
дека граѓаните нема што да очекуваат со овој буџет и за 2014 година. Затоа што овој буџет е лошо проектиран и катастрофален. И немојте, уште еднаш, да ги лажете граѓаните на Република Македонија дека живеат во Шведска, Швајцарија или Германија. Не. Тие живеат во Република Македонија, за жал, и како ќе одминуваат годините, се повеќе и повеќе ќе се селуваат од оваа држава.